Добро вечер, го следите најновото издание на Дневникот. Да ги погледнеме најпрве кратките содржини. Интензивни градежни работи во градскиот парк. Пензионерите бараат еднакво покачување на пензиите. Утре протест пред општината поради проблемот со превозот. Реконструкцијата на градскиот парк и автобуската станица започна со изградба на паркинг простор за посетителите. Преку проект на Центарот за развој на Североисточниот Плански регион, паркот за 7 месеци ќе биде трансформиран во смарт парк со повеќе различни содржини. Нови пешачки патеки, нов спортски терен, ново детско игралиште. Граѓаните се задоволни што стариот градски парк повторно ќе стане омиленото место за одмор и рекреација на кумановци од сите возрастни групи. Граѓаните сметаат дека на градот му недостигаат зелени површини и повеќе паркови. Освен модернизација на постоечкиот градски парк, општината најавува изградба на нови градски паркови во селото Проевце и на селбите Тодемендол и Гоце Делчев. Интензивно се работи на поставување бекатон плочки на новиот паркинг простор во градскиот парк и автобуската станица. Обезбедување место за паркинг на посетителите е само една од повеќето активности кои што се предвидени со проектот за целосна реконструкција на стариот парк, која започна месецов. Нов простор за спорт и рекреација со нови пешачки патеки, спортски терен, нови смарт клупи, но и платформа за одржување настани на отворено е она што ќе ги поттикне граѓаните секој слободен момент да сакаат да го искористат за одмор, спортска игра, но и рекреација во реновираниот парк, кој кај повеќето кумановци буди незаборавни спомени од детството и младоста. Граѓаните со нетрпение очекуваат што поскоро да заврши реконструкцијата за да може да уживаат во новите модерни содржини што ќе ги понуди ова место, но со апел до општината да се изградат паркови во повеќе делови од градот и на периферијата. Можда да треба се обновува, свакако дека треба се обновува парковите, тоа е било градски парк за свое време многу убав. Со зеленило, со цвеки и се, тој сега за тој горниот парк каде со колана е исто било убаво, сега исто тој е напушено, што треба да се малце дотера со цвеки, со стадички, со седење клупички за млади, за стари, се тоа е апсолутно потребно. Апсолутно, како што е убаво, со центарот е горе, доле е дотера, има клупе, одржава се. Ако одржаваме, ќе имамо све, ако не е нормално, од човечкиот фактор се зависи тој. Јуди го одржуваме, но народ прави штет. Клупи ги постави нови, преко ноќ ги спокрши. Таму беше парк, кај автобуска, навече шетовме и така. Имаше клупички, цвеќе и свето. Треба горе парк, кој со колано, треба се среќе, треба се доверат. Али како е почнало едно по едно, се еден пода не бива. Началникот Димитриевски најавува својата програма изградба на уште три нови паркови во Проевце, Тодемендол, на повеќе локации. Што значи тоа за граѓаните, за градот? Повеќе место за седење, за шетање, за пословни, за пензионери, за деца кои се без обврски, да има кој да искочи. Таму смо се, рецимо, арвале, топку смо играле, бориле смо се човек со човека. Трчање кроз оние стази, мислим, с девојки, мислим, имам многу убави успомени и тоа е било на ниво, мислим, тога. Ја тој га поздравлям, пошто викам, таму сам га младост провија, мислим, тоа е било нешто невероватно. Па имаше и базен од нега на таму, мислим, градски базен, и таму смо на нега ишле. Значи, како да кажу, тај парк, нашо младост, онда спомени Костурница гори, тоа е парк, и таму смо провели младост со Голандски парк, нешто фудбал повише, мислим таму на ние, мислим ова. Сакам да кажу, ја поздравлям тој и надам се дека ќе биде убаво да прави. Треба да се реконструира ради овие деца помаливе. Јас сум малку од постарата генерација, сум прошол таму некој известно време и треба, тоа е добра инвестиција да се нешто направи.
Градежните работи во паркот ги извршува фирмата Coop Engineering, избрана на тендерска постапка. Согласно подпишаниот договор во вредност од 11 милиони и 200 илјади денари, предвидено е реконструкцијата да заврши до 30 септември годинава. Освен реконструкција на постоечкиот градски парк, Општина Куманово планира да изгради и неколку нови градски паркови на влезот во селото Проевце, во населбата Тоде Мендол, Гоце Делчев и уште неколку урбани скверови во централното градско подрачје. На две локации во градот, в сабота ќе се организира акција за собирање на кабаст отпад. Јавното предпријатие Чистота и зеленило ги повикува граѓаните да го одложат кабастиот отпад во посебни садови кои што ќе бидат поставени на паркинг просторот кај градскиот базен и на паркингот до територијалната противпожарна единица Куманово. Акцијата ќе трае од 7 часот наутро до 16 часот попладне. Јавното предпријатие Чистота и зеленило започнува со акции за собирање на кабаст отпад. Директорот на комуналното предпријатие Данијел Стојчевски денеска ги повика граѓаните в сабота на две локации во градот да го одложат отпадот во посебни садови кои што ќе бидат поставени од Чистота и зеленило. Акцијата ќе се спроведува на паркингот кај градскиот базен и на паркингот до територијалната противпожарна единица Куманово од 7 до 16 часот попладне, информира Стојчевски, посочувајќи дека во предниот период ќе се организираат повеќе такви акции. Кога се мисли на кабаст отпад, се мисли на отпад од домакинство, стар мебел, апарати од домакинство и така натаму, бидејќи ни представуваат сериозен проблем при работењето, кога граѓаните немаат соодветно место каде да го пласира тој отпад, затоа во нареден период јавното предпријатие ќе организира повеќе такви акции во периодот на викендите, кога граѓаните се послободни, не се на работа и во своите домови, на повеќе локации ќе им се одредува можност да може да го депонираат овој отпад, како што напоменав, започнуваме од 19-ти ова сабота и затоа сакам да ги информирам и да ги известам сите граѓани и да ги повикам. Доколку имаат некој кабаст отпад, во период од 7 до 16 часот на овие две локации да го депонираат овој отпад. Чистота и зеленило ја врши услугата депонирање, транспортирање и изнесување на кабаст отпад за која дополнително се плаќа, но голем дел од граѓаните не се доволно информирани за услугата што ја врши комуналното предпријатие, па кабастиот отпад најчесто се одлага покрај постоечките садови за смет. Токму ова е главната причина заради која комуналното предпријатие ќе организира повеќе акции за собирање на кабаст отпад. Јавното предпријатие ќе организира акција за садење на 200 дрвја, локација ќе биде на спомен Костурница. Знаете дека поради изградба на те спортските терени, таму имаше сечења на дел од садниците, дел од садниците беа преместени, затоа токму ја одредивме и таа локација, каде што јавното предпријатие со своите вработени и Општина Куманово, советниците и сите граѓани заинтересирани во 9 часот ќе можат да дојдат и да извршиме пошумување на 200 садници, од кои 100 садника ќе бидат белбор, 50 садника ќе бидат листопадни дрвја и 50 зимзелени садници. Од предпријатието најавуваат и акција за пошумување на локација кај спомен Костурница в понеделник по повод денот на пролета, а воедно и денот на екологијата. Ќе бидат засадени 200 садници, информираат надлежните. Се соочуваме со сериозни проблеми како јавно предпријатие, каде што кабаст отпад од страна на несовесни граѓани се депонира веднаш до постоечките садови за смет и тој отпад не може да биде депониран и транспортиран со камионите кои што веќе го собираат тој отпад, бидејќи тие нема таква намена и доаѓа при такво собирање може да се случи до дефекти поголеми, кршења на ножевите кои го третираат отпадот при транспорт во самите камиони и сме принудени со дополнителни возила и дополнителни ангажмани да го собираме тој кабаст отпад. Затоа полесно е за самото јавно предпријатие да организира повеќе акции. Паралелно со тоа, екипите на јавното предпријатие ќе им помогнат и на сите институции кои што сакаат да го одбележат денот на екологијата, а најчесто тоа се образовните установи, да засадат дрвја и на градскиот кеј. Кумановец на возраст од 34 години е осомничен за кривично дело. Неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Од член 215 став 1 од кривичниот законник. А 37 годишна жителка на Свети Николе под истрага бидејќи помогнала во извршување на кривичното дело.
Од основното јавно обвинителство Велес соопштуваа дека е донесена наредба за спроведување истражна постапка против двете лица откако на 15 март на автопатот Скопје Велес, наплатна рампа Сопот, полициски службеници откриле 33,82 грама наркотична дрога хероин, која првосомничениот ја држел во просторот за Ракофа до возачкото седиште на автомобил Рено Меган со штипски регистарски ознаки. Второосомничената со умисла му помогнала така што му ставила на располагање автомобилот кој бил во формална собственост на незината тетка. Со автомобилот двајцата се упатиле по автопатот, но биле запрени од полициските службеници, при што дрогата била откриена и одземена, додаваат од обвинителството. Поради сомнение за бегство на првоосомничениот, надлежниот јавен обвинител достави предлог да биде определена мерка притвор. Судијата на предходна постапка го прифати предлогот и определи притвор во трајање од 30 дена. Пензионерите од Куманово реагираат на покачувањето на пензиите, кои велат нема да ги опфати сите граѓани еднакво. Укажуваат дека согласно усвоените законски измени, лицата со најниски примања повторно ќе добијат најмалку средства. Повеќе во прилогот што следува. Кумановските пензионери се незадоволни од најавеното покачување на пензиите. Од Сдруженијето на пензионери од Куманово информираа дека нивните членови реагираат на зголемувањето на пензиите, кое велат не е еднакво за сите. Нагласуваа дека лицата со најниски примања до 11.000 денари ќе добијат покачување од само 600 денари, додека пензионерите со високи пензии ќе добијат дополнителни 3.500 денари. Бараат да се изнајде друг начин за поголемо покачување, кое ќе ги опфати сите. Потенцираа дека сојузот не побарал мислење од нив, но сепак ја поздравуваат одлуката за линеарно покачување од 1.000 денари наредните 3 месеца. Кога се работи за, значи, за животни трошкови, бидејќи трошковите се исти и за оние со високи пензии и за ниски пензии, значи за животе да биде линеарно. А кога ќе се работи за пораст на платите, таа да расне на оние пензии кои што се до просечна плата, до 30.000 денари, да расне со одреден коефициент, а помал коефициент да биде за оние пензионери кои што имаат пензии преко 30.000 денари. Што сакаме со тоа да кажеме? Сакаме да постигнеме или пак ако, например, некој пензионер кој што е со повисока пензија, веројатно ќе реагира на ова и ќе каже дека не, ние имаме законска основа и дека ние сме плаќале повеќе доприноси, тоа никој не им го негира. Него сакам само да ви кажам, бидејќи како го подкрепуваме ова што го бараме, го подкрепуваме врз основа, например, двајца се запослуваат во некоја фирма во исто време. Едниот е работник, другиот е службеник во администрацијата. Оно што е работник взима помала плата, оно што е и дава помалку допринос. Оно што е со поголема плата, он ќе взима поголема плата и ќе платја повеќе доприноси. Кога ќе им заврши работниот век, на истите им завршува, одат во фондот за пензиско и им донесува решение каде што. Тука се прави разликата. Како? Фондот му прави решение на овој со помалата плата 10.000, пензија ќе взима, оној со поголемата ќе взима 40.000. Тука е више направена она разлика и завршува тука приказната. И едниот и другиот се пензионер. Не се пензионер работник, не е пензионер лекар, не е пензионер директор, него е пензионер. Ајде да направиме да ги сите пензионери обезбедиме за да можат нормално да си го доживеат остатокот од својот живот. Во Куманово, според податоците, 4500 пензионери се со ниски примања до 11.000 денари, а дополнителни 4500 пензионери земаат 14.000 денари. Инаку, како што е сега, ќе се дојдеме во ситуација да биде најмалата плата, која што сега 1:6, да биде 1:10. Затоа што на овие повисоките се покачува 3.500, а на овие 600 денари. Тоа не треба да го дозволиме. И треба, затоа што ние сме изберени на одредени функции, за да водиме ред за
пензионерите, правенствено да ни биде оврската тоа, бидејќи пензионерите од нас го бараат тоа, го бараат кај мене во просториите, доваѓаат и велат, ајде зошто не реагирате, затоа што неиздржливо е ова со 11.000 денари пензија да можеме да истераме, а само еден е од семејството кој што зема пензија. И затоа апелираме, значи, ова што поминало, ама во наредниот период да се води сметка за пензионерите кои што се со најниски примања. И оние кои што ги прашавме реагираа дека покачувањето е мало. Пензија треба да се качи, верувам. Да се качи линеарно, не процент. Ако некој има 30.000, му качува 5%. Он ќе земе, оно и со 9.000 колку ќе земе. Не с 10.000 пензију. Куде можу да обстану? Сметке не можу да плату, а лекове да купу. А куде су други намирнице? Куде су? Све е покачено. За жаленје смо, за жаленје. Потребало, нормално да се покачуваја. Сиромаштија е голема. Кумановското здружение во рамки на своите можности обезбедува и вредностни ваучери од 1000 денари за набавка на продукти. Ваучерите им се доделуваат на пензионерите со најниски примања. Со последната акција ќе се опфатат вкупно 2300 пензионери. Ќе следи нова постапка за избор на линиите кои што не достигаат. Граѓаните мора да имаат квалитетен превоз, а превозниците да го почитуваат законот. Се вели во соопштението кое што го објави Општина Куманово. Општина Куманово излезе со соопштение за процесот и постапката која што се спроведе за општинскиот линиски превоз на патници. Договорот со кој што беше уреден јавниот линиски превоз е склучен во 2016 година, а истече на 31 декември лани. Веднаш по утврдување на дополнителен број на нови линии со одлука на Советот во ноември лани, а по предходно барање на граѓаните за воведување на истите, е распишан јавен оглас за избор на најповолни понудувачи на вршители на оваа јавна услуга. Основен критериум во јавниот оглас е компаниите изведувачи на јавната услуга минимално да поседуваат еколошки возила кои ги задоволуваат Евро 4 стандардите, а дополнителните критериуми се бројот на поаѓања и враќања на поединечна линија на вкупно 26 линии кои што го покриваат јавниот превоз на територија на Општина Куманово. Формирана е 7 члена комисија во рамки на Општина Куманово за спроведување на јавниот оглас и целата постапка. Јавното отворање на понудите е спроведено во присуство на компаниите понудувачи 7 фирми, а понудувачите доставија понуди за вкупно 21 линија од вкупно 26. Веднаш е извршена евалуација на понудите и се изберени понудувачи за вкупно 19 линии, а за две линии немаше доставено комплетна документација од страна на понудувачите, а за пет линии не беше доставена ниту една понуда. По донесените решенија од страна на градоначалникот за избор на понудувачите на 4 линии беа поднесени жалби од страна на 3 понудувачи до второстепената комисија. Второстепената комисија ги уважи жалбите и постапката ја врати на повторно разгледување за повторно утврдување на фактичката состојба, се вели во соопштението од Обштината. Согласно овој оглас дополнуваат издадени се решенија и лиценци за вршење на дејност и давање на услуга на јавен превоз за вкупно 15 линии кои што се на сила и компаниите носители на лиценци и решенијата се должни да даваат јавна услуга и имаат обврска да ги почитуваат одредбите на јавниот оглас и договорите кои што ги имаат склучено со Обштината, почитувајќи го возниот ред кој што самите го имаат понудено на јавниот оглас и запазувајќи го квалитетот и стандардите на возилата со кои што се врши превозот. Останатите линии за кои што никој не се јави на предходниот оглас беа повторно огласени во нова постапка, при што ниту една компанија не се јави на повторниот оглас. Општина Куманово има обврска да го уреди јавниот градски превоз, водејќи се првенствено од интересот на граѓаните, со цел да добијат поквалитетна и поредовна услуга, при што беше донесена нова одлука на Советот на Општина Куманово, со која се направија нови пакети на линии. Најголем дел од нив беа групирани и во следниот период, согласно законот, повторно ќе бидат објавени на јавен оглас и за истите ќе следи целосно нова постапка. Општина Куманово при предлагањето на ваквата одлука се водеше и од препораката на владата донесена во пакетот мерки за заштита на животниот стандард,
со кое се препорачува на општините да го реорганизираат јавниот превоз за да биде достапен во корист на сите граѓани. Во однос на превозот на ученици во општина Куманово на сите 15 линии, согласно договорите, компаниите кои што го вршат јавниот превоз имаат обврска да ги превезуваат учениците за кои што имаат добиено договор од страна на училиштето. На останатите линии за кои што нема се уште изберено даватели на услуги на јавен превоз по јавниот оглас, училиштата согласно законот се должни и имаат спроведено постапки за превоз на ученици при што директно склучуваат договор како правен субјект со тие даватели на услуги, се дополнува во сообщението. Во следниот период, Обштина Куманово ќе спроведе дополнителна контрола за начинот, регуларноста и условите на вршење на оваа услуга за превоз на ученици. Доколку постојат проблеми со превозот на ученици во овие училишта, ги информираме родителите да го пријава тоа до секторот за образование и секторот за инспекцијски надзор при Обштина Куманово. Во понеделник и вторник од страна на инспекторите за сообраќај при Обштина Куманово извршен редовен инспекцијски надзор на сите линии за кои што Обштина Куманово има склучено договори со даватели на услуги. Со оваа инспекцијска контрола се утврдени голем број неправилности и нерегуларности, односно компаниите даватели на услугите не го почитуваат договорот кој што е склучен со Обштината, а со тоа и не обезбедуваат соодветна услуга на крајните корисници и граѓаните. Зашто е во тек постапка од страна на надлежниот инспекторат и за чиј исход ќе бидат дополнително информирани и превозниците и јавноста. Свесни сме дека општината со години се соочува со голем број проблеми и пропусти во јавниот превоз, а со цел да ги отстрани и елиминира сите неправилности, ќе работи исклучиво согласно законот и ќе инсистира давателите на овие јавни услуги во целост да се придржуваат до договорите кои што ги склучува и воедно ќе продолжи со спроведување на постапка за избор на компании и даватели на јавни услуги со цел да се обезбеди јавен превоз на сите линии. Жалиме што при извршувањето на нашите надлежности, а поради недоволно ниво на професионалност од страна на одредени компании кои што се занимаваат со оваа дејност, превоз на патници, граѓаните на одредени линии се соочуваат со потешкоти и секојдневни проблеми во делот на користење на јавниот превоз. Затоа, веднаш по целосниот избор и завршување на постапката, градоначалникот излезе со предлог до Советот овие загуби од домашните буџети на семејствата кои што се засегнати од имплементација на ваквата законска постапка да бидат директно субвенционирани и стимулирани со дополнителни олеснувања во делот на користење на овие јавни услуги, по примерот на пензионерите, а во иднина и на студентите. Обвинувањата од страна на поедини компании и превозници во градот, кои што веќе имаат склучено договори со општината за вршење на дејност, а за жал по констатираниот инспекцијски надзор не се придржуваат кон договорите, се неосновани и ги отфрламе во целост, бидејќи сметаме дека имаат за цел повторно монополизирање на јавниот превоз од страна на неколку компании во градот и континуирано непочитување на договорите, прилагодување на возните редови и квалитетот на возилата по нивно лично убедување за сметка на реалните потреби на граѓаните. Протест како најавен облик е уставно загарантирано право и општината нема да го коментира, а што се однесува до конкретните барања од страна на овие незадоволни компании, ние ги немаме добиено во писмена форма, освен што ги следиме информациите кои што излегуваат на одредени портали. Градоначалникот и Советот на Обштина Куманово, како избрани органи на локална самоуправа од страна на граѓаните, имаат законска обврска да обезбедат најсоодветна и квалитетна јавна услуга на граѓаните. Цврсто сме решени да го спроведеме законот во целост. Утре пред Обштина Куманово на протест ќе излезат компаниите кои што вршат јавен превоз. Поради незадоволството од работата на градоначалникот и администрацијата за нефункционирањето на најфреквентните линии. Тие ги повикаа граѓаните кои се засегнати од немањето превоз да им се приклучат. Протестот ќе започне во петок во 11 часот кај спортската сала, пошто превозниците со 50 на автобуси ќе поминат низ улиците. Октомвриска револуција, Доне Божинов, 11 октомври, Трета македонска ударна бригада, Гоце Делчев и ќе завршат пред Обштина Куманово. Протестот на превозниците е најавен во МВР и ќе се одржи по сите протоколи.
Од денеска стапува на сила мерката за намалувањето на ДДВ-то за основните прехранбени продукти од 5% на 0%. Со стапувањето на сила на оваа мерка, сите маркети кои продаваат леп, брашно, тип 400, млеко со масленост од 2,8%, од 3,2% и 3,5% масленост, бел шеќер, сончогледово масло, месо и други кланични производи за јадење, бел орис и јајца ке се издаваат фискални сметки за овие производи со ДДВ од 0%. Истовремено, со оваа мерка ќе се изврши надолен притисок врз малопродажните цени на овие производи, со што ќе се делува и на намалување на вредноста на потрошувачката кошница. За позначаен ефект, оваа мерка се спроведува паралелно со мерката за замрзнување на маржите кај овие производи. Покрај оваа мерка, во пакет од 26 мерки за заштита на животниот стандард и ликвидноста на компаниите, е вклучена и мерката за продолжувањето на примената на повластената стапка од 5% на ДДВ кај електричната енергија кон доматинствата до крајот на 2022 година, како и мерките за намалени акцизи и ДДВ за горивата со кои во моментов Македонија има најниски цени на горивата во регионот. Кикбоксерите на клубот Куманово 2006 престојниот викенд ќе учествуваат на Европскиот куп кој ќе се одржи во Краљево, Република Србија, а во организација на Кикбокс Федерација на Србија. Куманово ќе го представуваат кикбоксерите Лука Велковски, Јосиф Илиевски и Јован Димовски. Инаку станува збор за силен турнир кој се одржува според календарот на ВАКО, светската кикбокс организација, и на кој учество ќе земат голем број надпреварувачи од Македонија и од другите европски држави. И во продолжение да ги погледнеме вестите од Македонија. Владата соопшти дека го задолжи Министерството за финансии да обезбеди финансиски средства во износ од 120 милиони денари за организирање и обезбедување на хотелско сместување и дополнителни услуги за граѓаните од Украина, кои како бегалци од воените жаришта би пристигнале во нашата земја. Овие средства ќе бидат префрлени на Службата за општи и заеднички работи. Во соопштението се вели дека на денешната седница Владата ги утврди измените и дополнувањата на Законот за социјална заштита за исплата на еднократен додаток на корисниците на гарантирана минимална помош за да се ублажат последиците од економската криза и ценовниот шок предизвикани од пандемијата од COVID-19, како и од енергетската криза во висина од 1000 денари за месеците март, април и мај за најранливите категории граѓани. Првиот човек на Државниот завод за статистика најави дека конечните резултати од пописот ќе бидат објавени на 30 март. На пописот секој граѓанин имаше право да се попише како што смета. Илузија е да се очекува да има раст на населението кога има пораст на емиграција, вели Симовски. Според него демографската стратегија пред 16 години била многу погрешна. Пописот траеше од 5 до 30 септември лани. Според Државниот завод за статистика објавени веднаш по завршувањето на пописот беа попишани вкупно 1.832.696 лица, регистрирани се 568.175 домаќинства и 837.255 станови. Последниот попис во државава беше одржан во 2002 година, кога вкупното население изнесуваше 2.022.547 лица. Без резултати се преговорите со владата за усогласување на платите на вработените во градинките и во образованието со зголемената минимална плата во државава и со колективните договори, соопшти самостојниот синдикат за образование, наука и култура. В сабота ќе заседава Советот на СОНГ и ќе бидат донесени заклучоци за идни чекори врз основа на пораките и очекувањата на членството на СОНГ, кое е револтирано, рече председателот на синдикатот Јаким Неделков. Според него, најголемиот законски прекршок е во дејноста детска заштита, каде што 10 различни работни позиции, согласно колективниот договор, се поистоветуваат и ќе земаат иста плата. Во основно образование се работи за 5, а во средното за 4 работни позиции, кои се со различни коефициенти и различна сложеност на работните места, а ќе земаат иста плата.
Времето денеска во Куманово беше облачно. Максималната температура се искачи до 10 степени, а минималната беше минус 1 степен Целзиусов. За утре метеоролозите најавуваат променливо облачно време со дошт. Дневната температура ќе достигне 11 степени, а утринската ќе биде до минус 4 степени. Ви благодариме за вниманието, имајте пријатна вечер и останете со програмата на Телевизија Плюс.